Благодарам на одговорот. Не сум задоволен. Ако некој е сликан со тоа лице што го споменувате, на кое што инсинуирате, потсетете се на сликите од 2014. Таму сте прв во редовите и така видно насмеани сте, расположени. А, иначе избега во ваше време, да. Во време на владеење на Социјалдемократскиот сојуз, така да не ни ја префрлајте таа одговорност на нас. Очигледно е дека затворите во Република Македонија постојат само за лица кои што немаат врска со власта, со СДС, со криминалот, со корупцијата. Вие, односно вашите партиски и криминални структури, овозможуваат ладнокрвен убиец да избега и да врши дополнителни убиства. Со оглед на оваа фотографија што прееска не ја покажав, а ја споменав со шефот до крај, тоа е со вашиот генерален секретар Миле Зечевиќ, многу јасно е што сака да каже писателот на оваа порака. Дали е нешто договарано пред да се случи оваа фотографија? Дали е правена некаква стратегија за да се случи ова бегство? Мислам дека треба да се засрамите затоа што сте премиер на една држава, како што споменав во излагањето, затоа што имаме најголем број на бегства во Европа. Нема држава која што има повеќе бегства од Република Македонија. Ние сме, така речено, една Колумбија на Балканот. Македонија има несреќа да ви има вас за премиер и вашата влада, меѓутоа има среќа што тоа ќе биде, тоа време траење ќе биде многу кратко. Благодарам. Следен за поставување на пратенички